Заштитните маски и ракавици деновиве се најбараниот производ не само на Балканот, туку и во поширокиот регион. Поради нивната зголемена побарувачка на светско ниво, има недостиг од овие производи, а полека започнува вистинска борба да се дојде до нив. Толку поради ова, Русија веќе го забрани извозот на маски до 1 јуни. Чешка денеска заплени 700.000 маски од компанија која што започнала нивна продажба подалеку по висока цена од реалната. На Балканот пак, денеска Словенија ја доби првата поголема пратка од 1,5 милиони маски, кои што ќе се распределила пред се кај медицинските лица, а додека Бугарија и Србија им наложија на своите фабрики кои произведуваат заштитни маски, да го зголемат максимално нивното производство. Исто така, владите на нашите соседи упатија апели до текстилните фабрики во нивните земји, кои што не се занимаваат со ова, во најбрз можен рок, дел од производството да го пренаменат за производство на заштитни маски. И додека во регионот овие иницијативи доаѓаат од самата држава. Кај нас тие започнаа од приватниот сектор. Компаниите во Прилеп, Gifttex, Stan MK, Кули и Fashion Link доброволно се вклучуваат во борбата против коронавирусот со бесплатно шиење на заштитни маски. Филип Миленковски, раководител на Gifttex, телефонски ни изјави дека денеска започнало првичното производство на маски, кои што веќе биле пратени на стерилизација во Прилепската болница. Според Миленковски, овие маски на почетокот ќе бидат произведувани само за јавните институции и здравствените работници во Прилеп, затоа што немаат таков капацитет да произведуваат и за останатите граѓани. Тие веќе имале средба со локалната самуправа во Прилеп, откаде што добиле голема поддршка. Трошоците за работна рака ќе бидат комплетно на товар на компаниите. И од компанијата Даниел Кристенсен од Кочани се огласија преку социјалните мрежи дека одлучиле како обштествено одговорна компанија да изработат заштитни маски кои што бесплатно ќе им бидат поделени на граѓаните кои што не успеале досега да ги обезбедат, како и на вработените во Обштата болница и Министерството за внатрешни работи, кои што се први на удар во одбрана на здравието и сигурноста на граѓаните. Вице-премиерката за економски прашања Мила Царовска денеска истакна дека засега имало од каде да се набават заштитни маски, но доколку се јавела потреба од соработка со бизнис секторот, заеднички ќе излезеле со некакво решение. Засега има од каде да се набават маски, но ако се случи тоа, секако во преговори, не со наложување, сметам дека бизнис секторот и тоа како се става на располагање во оваа криза, јас сум навистина многу среќна затоа што сами пристапуваат, ги понудуваат своите капацитети, јас сум сигурна дека некој од нив истото ќе го предложи и дека заеднички ќе излеземе со понуда доколку ја има потреба од такво нешто. Иако вице-премиерката за економски прашања вели дека има од каде да се набават маски, граѓаните ја демантираат и велат дека во аптеките ширум Македонија воопшто не може да се купат потребните заштитни средства, како што се маските, ракавиците или антибактериските гелови.